На домашната индустрија и фалат квалификувани работници. Проблемот особено е изразен во текстилниот сектор. Од кластерот се жалат дека се доведени во ситуација да одбиваат нарачки, затоа што немаат работници да ја завршат работата на време. Бизнисмените или менаџерите на текстилните компании се повеќе се плашат да превземат било какви инвестициски потфати затоа што проблемот со работната сила е многу голем. И едноставно вие не знаете дали ќе можете да одговорите, дури се случува да дел од налозите, односно барањата кои што доаѓаат до нашите компании, не се прифаќаат токму поради стравот дека не може да се исполни она што се бара од нив. Како главна причина за недостигот на добри работници во текстилните фабрики се наведуваат слабиот интерес на младите за оваа струка заради ниските плати, но и новоотворените фабрики во зоните. Од Организацијата на работодавачи сметаат дека можно решение за проблемот е субвенционирањето на домашните фабрики. Со можноста за субвенционирање на еден начин ќе се даде можност овие работници да не се чувствуваат во втора категорија. Би се зголемила просечната плата и би се доближили до просекот на републиката, што е и наша цел. И ние сакаме нашите работници да имаат подобри плати и да не бидат така секогаш на дното од просекот во Македонија. Заради проблемите во текстилниот сектор во изминатите години, бројот на работници е намален за околу 10.000. Во моментов во домашните текстилни фабрики работат околу 37.000 работници, а текстилот учествува со 11% во вкупниот извоз од Македонија.